Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите сицилиски крем сладолед со малини. Јајцата ги кршиме, белките ги оставаме во сад настрана, жолчките ги ставаме во длабок сад. Садот со жолчките го ставаме на пареа. Го додаваме шеќерот. Матиме со миксер додека шеќерот не се растопи. 200 грама бела чоколада кршиме на парчиња, ја додаваме во садот. Повторно матиме со миксерот додека чоколадата не се растопи. Го тргаме садот од оган. Преостанатите 100 грама бела чоколада ги сечкаме на ситни коцки. Во сад за матење ја ставаме слатката павлака. Матиме со миксер. Го додаваме екстрактот од ванила. Ја додаваме подизладената смеса од жолчки и бела чоколада. Повторно матиме со миксерот додека смесата не се соедини. Во садот ги додаваме малините. Потоа ги додаваме парчињата бела чоколада. Благо промешуваме. Смесата ја ставаме во тркалезен калап обложен со најлонска фолија. Калапот го ставаме во замрзнувач. Калапот со смрзнатиот сладолед го вадиме од замрзнувач, го отстрануваме обрачот од калапот. Отсекуваме две парчиња од сладоледот. Едно парче ставаме на чинија за сервирање. Декорираме со гранче мента и три јагоди. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 20-ина минути.